Огромен одрон од карпи и земја го прекинаа сообраќајот од Кочани кон Македонска Каменица и Делчево. Поради обилните врнежи од дожд и големата влажност, земјата и карпите се свлекле на коловозот во близина на местноста Саваро, кај Истибања, пошто целосно е прекинат сообраќајот. Според информациите од Македонија пат, теренот е небезбеден. Камењата постојано паѓаат и возилата се пренасочуваат преку алтернативни сообраќајници. Од подружницата на јавното претпријатие Македонија пат информираа дека свлечиштето започнало да се руши препладнето околу 11 часот. Во тоа време поминувала само една цистерна, а возачот го запрел возилото. За среќа нема повредени. На терен излегол и државниот инспектор за сообраќај и патишта, кој направил увид на местото и издал наредба за прекин на сообраќајот. Од Македонија пат најавуваат дека во наредните неколку дена патниот правец од Кочани кон Македонска Каменица ќе биде затворен за сообраќај, бидејќи ќе биде потребно минирање на останатиот дел од свлечиштето. Исто така, состојбата и понатаму ќе се следи, а ќе се работи и на расчистување на теренот.